Во чест на последниот концерт кој што тоше го држа на 5 октомври 2007 година на градскиот стадион во Скопје, кој што денес го носи неговото име. Во Крушево втора година поред, спомен домот Тодор Проески го организираше музичкиот настан со љубов за Тоше, на кој што познати имиња од Балканот и Македонија ги пеа неговите безвременски хитови. Се уште песните на Тоше живеат во нашите срца, Тоше живее преку нив. Музиката нема граници и овој настан ги собира не само нашите млади музички надежни имиња и негови колеги, туку и сите оние кои што дефинитивно растеа, пријателуваа со него и кои што сакаат на ваков начин да му оддадат, да кажам, достојна почит. Од тука, од родното место, од Крушево, оддаваме почит и на сите покажуваме љубов, сплотеност, како тој што знаеше тоа да го направи, да ги спои сите балкански народи. Бојан Маровиќ, Фрајле Александра Јанева, Димитар Андоновски, Славица Ангелова, Мите Стоилков, Александра Трајческа, Никола Затески, Зоран Илиев и Инвиктус Бенд беа музичките групи пејачи кои што ја забавуваа публиката. Во обид да ги допреме неговите песни, но тоа е едноставно невозможно. Едноставно ние ќе ги уживаме неговите мелодии додека пееме, ние него го чувствуваме и неговите чувства и се она што нас ни даде како музика, како човек. Ова значи дека не смееме пред се никош да го заборавиме, бидејќи Тоше беше единствен и јас сум сигурен дека за жал буквално никогаш нема да се роди таков човек не во Македонија, воопшто во светот, и треба да го негуваме, почитуваме и негуваме неговото дело што го тој остави на нас, да го следиме неговиот правец на музика, правец на движење, правец на живење, начин на живење. И публиката потенцираше дека никогаш не треба да го заборавиме Тоше и неговите дела. Ваквите настани требало да ги има постојано како подсетник за него. Тука сум за Тоше, многу го сакам. Чувствувам дека тој прави да бидам подобра личност и за тоа го сакам со целото моја срце, целата моја душа и целото моја постоење. Ова е најмалку што Тоше го заслужува. Ние треба многу повеќе да направиме за Тоше. Тоше беше човек кој што на никој не знаеше да му каже не. Концертот се одржа со поддршка на Општина Крушево, спомен куќата Тодор Проески, Министерството за култура и неколку обществено одговорни компании.